Почитувани гледачи, неодамна се промовираше книгата монографија 20 години музички бисери на професорката по пијано и музиколог Викица Костовска Пенева. И токму таа ми е денеска гостинка во Неделен микс да позборуваме за нејзината нова книга. Добре дојдовте, професорке Викица, и благодарам што сте тука. Добар ден, Марија. Многу ми е драго што повторно сум дел од вашата емисија Неделен микс, што со задоволство ја следам, бидејќи постојано така има интересни теми од областта на културата и од секојдневното живење. Ви благодарам многу и еве сме тука со еден многу бав повод, вашата книга, односно монографија 20 години музички бисери. Честитки за вашата книга пред се, и од она што успеав да видам, навистина голем труд сте вложиле, многу енергија сте вложиле, а кажете ни вие како ја подготвувавте книгата и колку време? Па да, јас се вака ме зела да покажам овој примерокот од книгата. Тоа е пред скоро време излезе од печат. Мене ми представува навистина големо задоволство. Навистина сум многу среќна заради тоа што конечно после повеќе годишна работа ова вредно, би рекла, монографско издание излезе од печат, значи така ја опубликувавме. И значи како што кажав, тоа беше резултат на повеќе годишна, би рекла, макотрпна работа. И меѓутоа во исто време би сакала да кажам дека целиот тој процес на подготовка ми представуваше навистина многу големо задоволство и среќна сум што конечно излезе од печат, што сите оние учесници кои што биле низ 20-те години на надпреварот Охридски бисери ќе можат да се видат себе си во едно вакво монографско печатено издание. Значи, станува збор за монографија со наслов 20 години музички бисери, а по-конкретно се работи за едно обемно истражување за 20-те години, значи 20 годишниот јубилеј на меѓународниот надпревар на млади музичари, Охридски бисери, што во континуитет се одржуваше во Охрид од 2002 до 2022 година, значи продолжува надпреварот и понатаму да се одржува, меѓутоа за по повод јубилејот, членовите на организацискиот тим, да речеме, има доверба во мене, ми се обратија мене, да тој јубилеј покрај другите настани да го одбележиме со едно вакво, со една ваква публикација, односно монографија во која што ќе бидат опфатени сите што е можно поголем број аспекти, релевантни податоци кои што се битни за континуираното одржување 20 годишно на овој значаен надпревар. Тоа е практично статистичка книга, може да се каже, затоа што многу податоци има, кој кога настапувал, изведувачите, што навистина бара голем труд и посветување. 20 години се во прашање, не е мал. Да, па знаете како, велам, значи, организацискиот тим ми ја додели мене, навистина тоа беше за мене чест, бидејќи јас... Јас многу добро знаев за работата на овој надпревар, меѓутоа не можам да кажам дека бев цело време во тек со настаните, односно во сите тие 20 години. По-конкретно, од 2019 година, јас директно соработувам, значи како надворешен соработник, во делот на промоција на надпреварот и во практично во изминативе години имав прилика многу повеќе да се запознаам со сите содржини, сите тие настани, учесници и се она што се случувало во претходните 20 години. Така што за мене, велам, ми беше навистина чест да пристапам кон изработка на овој труд. И сега тоа, токму тоа незнаење на се што се случувало претходно, беше за мене многу интересно, бидејќи преку контактите и преку разговори со навистина огромен број учесници, значи непосредно учесници на надпреварот и членови на комисијата, се разбира и членовите на организацијскиот одбор, значи преку тие контакти, разговори, интервјуа и така натаму во изминативе неколку години, практично јас доаѓав до
податоци за што, се она што се случувало. Во оваа прилика би сакала да кажам дека едноставно немаше да биде возможно да се реализира овој труд без богатата и педантно сочувана архива пред се од председателот на Охридски бисери над преварот, господинот Ѓорги Улишев, кој што е воедно идеен творец на, на овој надпревар, и членовите и останатите членови на организацијскиот одбор, кој што би сакала да ги споменам, ако ми дозволите. Значи, пред малку баш ги видовме на фотографијата. Значи, тоа се господинот Петар Димески, професор од Охрид, господин Велко Тодевски, долгогодишен професор по контрабас од Факултетот за музичка уметност во Скопје, господинот Панче Јосифов, професор исто така по музика од Скопје, и професор Борис Светиев, композитор и наставник по пијано исто така од Скопје. Значи, тоа е тој организацијски тим. Велам, благодарение на таа педантно сочувана архива и сите можни податоци, настана, можеше да се направи овој труд. Е, сега, во однос на тоа што ме прашавте, значи, што ми спомнавте за статистички податоци, бидејќи... Така ми делуваше, да, мене, затоа значи, што има... На некој начин, мојата замисла, како да бидат сите тие информации презентирани во едно пишано издание, ја поделив како во два дела, би рекла. Значи, едниот дел се сите тие податоци, значи фактографија, која што ги опфаќа имињата на сите учесници низ 20-те години, добитниците на сите награди по категории и по дисциплини во сите 20 години од разни фондации, така, значи буквално сите добитници секој на детал, награди, на секој детал, значи тоа е таа фактографија што всушност е и основата и ја дава тежината, нели, на оваа монографска публикација. И еден би рекла полежерен дел кој што сметав дека постои, а тоа е изложување на што е можно повеќе сеќавања и лични импресии на што поголем број учесници и членови на жирито, што така дава една емотивна нота, да речам, на целата книга, да секој кога ќе ја погледне, кога ќе ја прочита, да вистина да ужива во сето тоа. И се разбира огромен број фотографии. Што од сите овие 20 години. Да, да. Тоа е вистина многу убава вест, како што спомнавме, вклучена во музичките бисери од 2019 да. година, и многу сте посветена на тоа, но ете, самиот претпоставувам дека било предизвик за вас за сите овие 20 години да се информирате што се случувало изминатите 20 години. И тоа ете да ме потикне уште по-посветено да ја напишете книгата. Да поясниме само за гледачите кои што можеби не знаат за каков надпревар станува збор, односно дека Охридски бисери практично е за млади талентирани инструменталисти. Да. Меѓутоа, кажете ни вие подетално, доколку некој не знае за каков надпревар станува збор. Па прво, кога веќе ја споменувате оваа тема, би сакала уште еднаш да искажам благодарност до вас лично, што вие како новинар кој што се бави со и теми од културата, на вистина обрнувате посебно внимание и на конкретно еве на овој надпревар, така што не е ова наш прв разговор, меѓутоа не е лошо уште еднаш да ги подсетиме гледачите за каков надпревар станува збор. Значи, сега, откако е готова книгата, значи, откако го завршив тоа истражување, верувате, без задршки би можела да, слободно да кажам, дека станува збор за најквалитетен музички надпревар од областта на класичната музика кај нас во Македонија, а и во поширокиот регион на Балканот, значи во соседните земји, во смисла на квалитетот на самиот надпревар во сите аспекти. Значи, од аспект на квалитетот на учесниците, комплицираната програма која што е необходно тие да ја совладаат за да можат воопшто да учествуваат, и кон сето тоа еден исклучително ограничен број награди. Значи, навистина учествуваат многу квалитетни и многу добро подготвени учесници, и се разбира, наспроти нив, секогаш организаторите се трудат членовите на комисиите кои што ги оценуваат и кои што, нели, практично одлучуваат кој ќе добие награда, да бидат секогаш врвни уметници во својата област, значи музичари кои што се и концертни уметници, и музички педагози, и како што веќе некогаш сум споменала, значи носители на музичкиот живот во средините од каде што тие доаѓаат. Така што сето тоа го обележува надпреварот Охридски бисери како
особено квалитетен музички натпревар и секој млад уметник кој што се грижи нели за понатамошната своја уметничка кариера, да речам, на нивната листа е овој натпревар да за учество и за усвојување на некоја награда. Да, апсолутно. А вие потоа да самиот натпревар правите рецензии, така? Па да, мојот дел всушност работна обврска е токму тоа, комуникација со медиуми да бидат што е можно повеќе медиуми пишани и вакви и мислам и телевизија и така визуелни, да, да бидат едноставно информирани за се она што се случува околу настаните, околу надпреварот. Така. И кога можеме да очекуваме промоција на самата монографија? Дали се знае отприлика кога? Па, тоа секако го планираме следната година, тоа е негде во средината на месец јуни. Тоа е вообичаениот термин кога се одржува надпреварот, така што тогаш до година е, значи во 2024 е година за пијано и виолина, тие дисциплини ќе бидат на програмата. Како што беше пред две години, како што беше минатата година. Значи, тогаш надпреварот се одржува во прекрасниот амбиент на Црквата Света Софија. Ке имаме многу учесници, и професори, гости од странство и наши се разбира од Македонија. И се надеваме дека така ќе организираме една достојна промоција за овој труд и сите да можат да добијат издание од тоа, па и да се подсетат како и што се било во изминатите 20 години. Сигурно за сите оние кои што учествувале изминативе 20 години ќе биде посебно емотивно да се видат во самата книга. Да, па секако, знаете како всушност за нас уште тој момент само би го кажала, да речам од процесот на подготовка, првенствено за мене, а потоа и за самите организатори, значи тие делувале низ годините, непосредно го работеле. Меѓутоа кога ги добивме тие изјави, тие споделување на импресии од од учесниците, поготово и од членовите на жирито, тоа беа и толку емотивни искази, значи, навистина, и самите организатори беа изненадени како луѓето низ годините го доживеале овој надпревар. И тоа не е случајно, бидејќи надпреварите од овој тип, најчесто широм светот, се не можам да кажам дека имаат некоја непријателска атмосфера, меѓутоа, е малце крута атмосферата, напната, затоа што луѓето се првенствено дојдени да се надпреваруваат. Тоа е како еден вид трка во усвојување на награда. И тука нема нешто многу, некое дружење, комуникација и така. Додека, она што е еден заеднички именител, што сите тие го понесуваат од Охридски бисери, е именно таа пријатна и пријателска атмосфера во која што се одржува надпреварот. И на тој начин, тие се, значи, имаат услови да бидат сосема релаксирани. И тоа што се подготвиле на едно многу повисоко ниво, уште повисоко ниво, да го презентираат, а особено во еден таков амбиент, да, како што е Црквата Света Софија. Така што тоа беше многу интересно, знаете, да ги читате сите тие изјави, колку они ствари убаво си поминале во Охрид. А никогаш не сте ни свесни, вие како дел од организацијата, нели го подготвувате самиот настан надпревар. А ете, откако ќе видите реакцијата и од учесниците, сваќате што всушност да, именно, сте направиле. И затоа токму овие вакви пишани, да речам, монографски публикации се вреден труд во смисла дека на едно место, како пишан документ, остануваат сите тие сеќавања, затоа што не може секој да знае, нели, од сите учесници и членови на жири, како си поминали, што всушност мислат за тој надпревар. Така што... Дали се веќе почнати подготовките и за оваа година? Да, веднаш, значи, со завршувањето на секое предходно издание, веднаш започнува подготовката за наредното. Значи, во сите аспекти, учесниците да бидат адекватно информирани, околу програмата, околу пропозициите, имаме вредни парични награди, потоа членовите на комисија сепак тие нели треба да знаат кој ќе ги оценува, што се она други дополнителни награди кои што се во план да речеме да бидат поделени и така, така што во тек е секако подготовката за до година. Вие сте исто така, она што е исто така важно за овој надпревар е да се каже дека сите оние кои што ќе усвојат први места имаат можност да својот труд и да одржат мини концерт на Охридско лето. Исто така тоа за учесниците сигурно голема сатисфакција. Да, па добро, знаете како на бидејќи се работи за ограничен број награди, на вистина наградите, високите награди и гран при или без разлика во сите категории, првите награди ги добиваат на вистина квалитетни млади
музички уметници. И сега тие мора да имаат некаква сатисфакција, нели, понатаму. Тоа здружение на МСИ, Европска асоциација, пласирање на нивните, нели, на нивната работа, на концерти, на семинари низ Европа, потоа соработка со нашите здруженија, Сојузот на композиторите, Сојузот на музичките уметници, значи настапи низ Македонија. И секако, како главна награда за добитникот на Гран При е планирано настап непосредно пред почетокот на фестивалот Охридско лето во она што се нарекува подиум на млади, што секако е многу, да речеме, предизвик за секој млад уметник. И во таа смисла, практично за сите нив, учеството и добивањето награди на надпреварот Охридски бисери е една многу значајна референца во градењето на нивната понатамошна музичка кариера. Така и самиот дел да се иде од настапот и од Охридско лето е некоја одскочна даска, да, може да се каже за нив. Професорке, вие сте професор по пијано. Да. Како вашите ученици реагираа на тоа дека ви имате сега монографија, па и тие ќе може да прочитат, може би некои од вашите ученици настапувале на... Да, да, сум имала ученици кои што настапувале, тоа не се многу ученици, затоа што сепак се работи, значи не може секој да учествува, се работи за по комплексен, да речам, музички надпревар, па добро, јас се надавам дека ќе бидат позитивни реакциите, дека ќе им биде драго на моите ученици. Вие сте си посветена сега и на таа дејност? Да, така? Да, јас сум наставник по пијано во Државниот музичко-балетски училишен центар Илјан Николовски Луј во Скопје. И како гледате на новите генерации, се учи ли пијаното кај нас, имаме ли заинтересирани, имаме ли талентирани? Да, да, особено, мислам, последниве години е навистина тренд, веројатно на секаде во светот. Меѓутоа, за разлика од порано, кога ние бевме деца, која така на некој начин, тоа беше како еден вид ексклузивна настава, во денешно време се поголем број млади деца, млади ученици, се заинтересирани за изучување на инструментот, што секако е многу, многу добро. Не, без разлика колкав дел од нив понатаму во животот ќе продолжат да се бават, убаво е во текот на детството, секој дете да има можност не само пијано, туку било што да изучува некој музички инструмент. Да, во секој поглед е убаво. Апсолутно е така. Работејќи по-конкретно еве во културата, можам да кажам и соработувајќи со уметници, луѓе кои што се занимаваат со класична музика, некако сваќам дека се повеќе меѓу младите започува да се слуша класичната музика, да, и да се посетуваат концерти, што е навистина убаво. Да, секако. И треба, да, тоа нели повеќе да го применуваме. Да, секако. Благодарение ви на вакви емисии што на некој начин ја популаризираат класичната музика меѓу поширока публика. Така. Многу ви благодарам за ова гостување. Се надевам дека на гледачите им доближивме и им откривме отприлика што се наоѓа во вашата монографија. Нормално ќе биде во продажба, претпоставувам, наскоро, така? Да, нема да биде во продажба, туку оној број на примероци кои што го имаме ќе се обидеме што е можно повеќе луѓе, љубители на музиката да го добијат. Добро, значи секој некој што ќе е заинтересиран ќе може вас да ви сконтактира, па ете да се добие примерок и да се информира и за овој надпревар и за сите учесници на надпреварот. Ви благодарам многу, професорке Викица. Благодарам, Марија, и вам. Па до следни убави поводи. Да. Благодарам. Почитувани гледачи, ете со убав повод, промоција на монографијата 20 години музички бисери на професорката Викица Костовска Пенева, го завршуваме и ова издание на Неделен Микс. Ви благодарам што бевте заедно со нас и останете со програмата на ТВ24. Пријатно.